проектот Park and Ride е проект кој што, за кој што зборував јас и во изборната кампања. Тој опфаќа можност, не обврска, можност за луѓето кои што доаѓаат надвор од градот Скопје на организиран начин и безбедно да ги остават на паркинзите што ќе ги изгради градот Скопје, возилата на влезот во градот и оттаму да го користат јавниот градски превоз за да ги завршат своите потреби. Тоа е цел концепт кој што сметаме дека воколку биде понуден на сограѓаните, ќе го користат. До сега никој го нема понудено. Многу ќе биде за нив и поевтино, бидејќи во една цена ќе имаат и паркирање на возилото и користење на јавниот градски превоз, да се ја завршат работата заради која што се дојдени во Скопје и да се вратат онаму кое што доаѓаат. Не предвидуваме забрана за влез на возила во Скопје. Мислам дека тоа на брифингот што го имавме беше добро образложено. Зошто некој упорно сака да злоупотребува или да генерира лаги во врска со работата на моја и на градската администрација, јас тоа не можам да го знам. Никогаш нити било предвидено, нити предвидуваме да забраниме влез на возила надвор од градот Скопје од другите населени места на нашите сограѓани. Дали е направена анализа дали тоа би се применувало реално, дали луѓето би ги оставиле возилата и тргнале со градските? Направена е анализа, вие веќе знаете на неколку пати при текот на пресконференциите и при образложување на буџетот работиме на системско решавање и менување на концептот на јавниот градски превоз во Скопје, од кога тој ќе постане поквалитетен и за Скопјани, меѓутоа и за сите што влегуваат во Скопје. Очекуваме дека таа можност нашите сограѓани ќе ја користат.